Претседателе, колега Ѓорчев, не ме следевте веројатно, јас во воведот кажав дека се направени предуслови со кои што ние стимулираме и доаѓаме до овие мерки кои што сега во моментот срочени во закон за минимална плата ги доставивме овдека до собранието. Она што е значајно и за потенцирање во тој раст што го спомнавте, не спомнавте дека вие ја оставивте Македонија со негативен БДП, со минус 1,8%. Вие мислевте дека после вас треба да пропадне и Македонија, треба да пропаднат и граѓаните, да одат на питачки стапови како што ги имавте оставено. Но, очигледно се разликуваме во многу нешта, се разликуваме не само во матрицата и во политиката, се разликуваме и во сенсот, во она што е потребно. Ние даваме пари за граѓаните, за нас граѓаните се најголемиот капитал кој што го поседува нашата држава. Не даваме пари за некои пусти проекти како што беше 2014 Скопје, жални врби, мостови и така натаму. Ние човекот го ставаме на прво место. Џабе ни е сè ако имаме несреќни граѓани како што ги затекнавме во 2017 година. Ви благодарам. Благодарам.